Кочанскиот джес тапанар, импровизатор и композитор Драган Теодосиев оваа година е добитник на традиционалната годишна награда за најдобар македонски джес музичар. Теодосиев е присутен на македонската музичка сцена две децени, а своето образование го стекнал во Средното музичко училиште во Битола и Скопје. Активно работи со голем број артисти, меѓу кои Зарина Првасевда, Дина Јашарија соработувал и со Тони Китановски, Јордан Костов и многу други. Бил дел од театарската група Мадам Фортуна од Анверпен, Белгија. Наградата на Теодосиев ќе му биде врачена во петок пред настапот на неговиот состав Кобалт Кот Юнит на 42-от Скопје Джес Фестивал.